Уставниот суд како спас за Груевци, а потоп за правдата. Одлуката на судиите вовед во правен хаос или во политички земјотрес. Што може да направи председателот Стево Пендаровски? Ќе дозволи ли Македонија да остане на темната страна на историјата како заложник на мафијата и криминалот? За љубовта со Бугарија, односите со Грција, за иселувањето на младите, за Макрон, за европската хипокризија. Во 24 отворено, гостин е председателот Стево Пендаровски. Председателе, добра вечер, добре дојдовте во студиото. Добро најдов. Тука се и студентите од Правниот факултет во Скопје и од Универзитетот Југоисточна Европа, исто така од Факултетот за правни науки. Добра вечер и за вас, и тие ќе можат подоцна да се вклучат во дебатата, така да тогаш ќе може да настапи и професорот Пендаровски, а може би подобро председателот Пендаровски, како и да е. Одлуката на Уставниот суд за аболицијата на Иванов, за тој корпус на прашања што следеа, повлекувањето на аболицијата понатаму, дали е вовед во нова политичка криза во земјата? Јас мислам дека помали се шансите да биде вовед во нова политичка криза, а многу поголеми се шансите да биде вовед во голем и можеби најголем да се правен хаос. Ја ги слушам, да се вратам на вашето прашање, ги слушам коментарите и од власти и од опозицијата, кои на целата ова иницијатива на Уставниот суд и даваат политичка позадина. Можеби и од двете страни има некаква вистина во политичкиот дел, тоа не можеме да го знам, бидејќи мотивацијата до крај на судиите не можеме да ја детектираме, меѓутоа знам дека ако ова иницијатива стане дефинитивна одлука на Уставниот суд, во тој случај ние ќе имаме практично враќање во состојбата пред шарената револуција пред 3,5 години. И во тој момент вие неки имате граѓанин во оваа земја, сосема небитно за кого гласа, дали воопшто гласа, кога ќе можете да го убедите дека овде постои правна сигурност или правна известност, што е една од клучните карактеристики на правна држава. Од бизнисмените кои бараат амбиент во кој знаат како ќе бидат таксите од денеска за следните 10 години, до граѓаните кои ќе знаат дека ова право може да го реализираат, ова не можат. Или можат во некоја посебна процедура. Значи ќе стане еден тотален правен хаос и се плашам дека тоа може да предизвика проблеми и на нашиот евроатлантски пат. Иако да бидем искрени, и до сега правдата ја немаме во онаа мера за која што се залагавме и се залагаме како општество. Зошто не функционира правдата? Знаете, не постои момент во развојот на општеството во коjem вие може да кажете од први или од понеделник ќе биде правата ќе функционира 100%. Тоа се мали чекори кои водат кон целта. Ја потполно се согласувам со вашата квалификација. Јас самиот по повод на пример случајот Рекет сум кажувал дека недозволено е некои работи да се прават, а граѓаните очекуваме да веруваат дека имаме правна држава или правда која е достиглива. Значи предпоставам дека на сите им е јасно и не треба да ги трошиме тие фрази уште по не знам по илјадити пат. Во овие не безмалку 30 години транзиција на нашава држава, ние не дојдовме до ниво во кое оние кои од надвор не проценуваат и оние кои внатре ги живеат консеквенциите од тоа што немаме до крај правна држава воспоставена. Граѓаните ќе кажат: добро, можевме побрзо, можевме и подалеку, можевме и подлабоко да навлеземе во тие процеси, меѓутоа имаме нешто сепак зад нас, не сме без ич. Се плашам дека перцепцијата, да оставиме Европа, перцепцијата на нашите граѓани е дека сме веројатно најтенки на таа точка, ако ги прашувате граѓаните, да речеме од економија преку социјала, здравство, образование, правна држава, одговорност на политичари, политички партии, во што најмалку имаат верба, мислам дека ќе речат, мислиме дека во судовите и во обвинителите нема, да. Како председател на некој начин бевте прозвани од судиите дека им вршите притисок со вашите јавни изјави. Го чувствувате вие тоа како притисок врз судството или како една политичка декларација која што сакате да ја пратите повеќе за нив или повеќе за граѓаните? Знаете, јас на почетокот на мојата изјава, медиумите го пренесоа средишниот дел, еве да го повторам првиот дел од мојата изјава, реков: јас никогаш не сум спаѓал во луѓето, граѓани, професори или сега политичари, кои сметаат дека одлуките на судовите не се коментираат. Постои една фраза, не само на Уставниот суд, него и на редовното судство, дека одлуките на судовите не се коментираат или евентуално може да коментираат откако ќе заврши во завршна инстанца, во крајен степен. Што е глупост. Не постои ни еден домашен и меѓународен документ кој ви забранува вам како новинар, мене како политичар сега или како, не знам, граѓанин утре, да коментирам одлуки на судовите, вклучително и на Уставниот суд, која е специфична инстанца, специфичен орган, во било која фаза од нивното постапување.
Кај пишува тоа. Се може да се коментира, само нивните активности не може да се коментираат. Тој е аспект. Јас мислам дека тоа требаше да биде повик да се разбудате и тој го збор го употребувам. Дека живееме во сосема поинаков амбиент и правен и политички од времето кога тие, или најголемиот дел од нив, ако не се лажам, со една измена, евентуално две, истиот состав е од 2016 кога Иванов го ја донесе својата позната аболиција или помилување на над 50 на лица. Во тој период тоа и можеше да помине без било каква реакција од нивна страна. А сите знаеме, цело движење народно се појави на улиците веќе наредниот ден, затоа што тоа не беше правна одлука на тогашниот председател. Вие сакате да кажете дека сегашната одлука е повеќе политичка одлука на овие судии, со оглед на тоа што таксативно набројувате тие се од времето на Иванов, на овој, на оној? Ете, ние можеме сега гледам коментари на добронамерни, да ги наречам критичари или конструктивни критичари или новинари или интелектуалци, деновиве кои велат луѓе, дај да ги оставиме сега судиите на Уставниот суд во една потивка, ако може, помалку стресна атмосфера, нека ја донесат својата одлука, ќе ја образложат јавно, ќе ја постават на веб страница и потоа ќе коментираме. Ја мислам дека тоа не треба да се дозволи. Значи да чекаме до крај да ја донесат, да ја образлагаат и потоа ние да викаме по медиуми и да се образлагаме. Знаете зашто? Да не се лажеме. Сите знаеме како во изминативе 10-15 години во времето на Груевски особено се бираа судиите. Не само на Уставниот суд. Че треба да се лажеме и да кажеме да, тоа беа најдобрите правни експерти во оваа земја, бидејќи тоа е правилото во секоја демократија. Најдобрите правни експерти, највисоките правни авторитети се ставаат во Уставниот суд. Само еден од оние кои го знаеме од странство, Роберт Бадентер беше председател на Уставниот суд на Франција. Ден денеска, на скоро 90 години и кусур, е врвен правен авторитет. Неодамна кога бев во Франција, колегите мои таму ми рекоа дека и денеска знаат, заради здравието се поретко и поретко, да го консултираат за некои битни правни дилеми. Кој е Бадентер во Македонија од овие што се сега суди на Уставниот суд? Добро, тоа значи дека е политичка одлуката на овие судии. Да ја почекаме до крај да ја донесат како почна многу лична известно дека политичка одлуката иницијатива. ќе биде таква каква што ќе биде. 6:3 беше гласањето во Уставниот еден суд. податок кој го прочитав деновиве во медиумите. Значи, поранешни уставни судии велат дека судијата известител, до сега било таа пракса, колку год да е сложен тој правен предмет, за да извести, да го извести судот, Уставниот суд, што треба да прават и потоа да расправат и да гласаат, вели не треба повеќе од 5 до 6 месеци. За полесни предмети 2 до 3. Од поднесување на оваа иницијатива од некој адвокат до сега ова седница која е закажана, поминати се над 10 месеци. Не ви е индикативно зашто сега се решава таа работа? Мислите дека работат под нечи политички диктат? Ја не можам да шпекулирам до толку, меѓутоа целиот контекст ми укажува дека тие луѓе не се водат само по правото и по законите. Постојат одредени толкувања дека водењето по правото и законите и по уставот, по начелото и духот на уставот, во одредена рамка треба да предпостави дека функционирањето на правдата не треба да биде на ниеден начин оневозможено. Предпоставам дека и тоа сакавте да го кажете со вашата изјава во која што повикавте на функционирањето на правдата. Меѓутоа, дали ги има тука правните елементи за кои што треба да биде издржана таа одлука? Не. Еве да ви кажам, тоа јас сум правник по основната вокација, меѓутоа не сум работел право, не знам, повеќе сум се бавил со други работи, меѓутоа луѓето кои се бават со правото со години, суди, адвокати и правници истакнати, велат, и мислам дека тоа е јасно и за правните лаици. Во 2016 година, каква одлука носи Иванов? Без било каква претходна постапка помилува над 50 лица. Знаете што е спорно? Еве за оние кои, за помладиве кои ви се во студио и за оние кои забораваат. 2008 година Црвенковски го помилува Заев за Глобал. Груевски неколку месеци по таа одлука, Црвенковски е се уште председател, за да оневозможи идни такви постапувања на Црвенковски, го менува законот за помилување и вели председателот не може како ќе му текне самостојно да донесе таква одлука, мора претходно постапката да почне од Министерството за правда. Значи при таква конкретна правна ситуација и правна норма, Иванов без да праша било кого во Министерство за правда помилува над 50 лица. Значи во тој момент тоа е чин на неправо. И се ова потоа е само муабет за тоа дали треба да повлечеме или да остане на сила една одлука, она на Иванов, која е во суштина неправо и неправна. Да, но на таа одлука се повика, например, Грчкиот врховен суд, кога не ги испорача Груевски и Бошковски. Да ви кажам наискрено, да бев ја на местото на Грчкиот суд и на место на грчката држава,
и да го имам шефот на петата управа, надлежна за прислушкување, од соседна држава со која 20-30 години не бевме во пријателски односи, и ја ќе имам такво правно толкување. Имплицирате дека за Грција беше поважно да го задржи Груевски и Бошковски кај нив? Па да не сме наивни. Или верувате во ја приказни дека тој работи као готвач на некој ресторан на некој грчки остров. Ајде. Интересен момент. Повторно, кога се навраќаме на ова одлука, владата донесе едно толкување кое што ќе биде доставено до собранието во однос на автентичното толкување на првичната одлука за аболиција на Иванов, токму за ова за кое што вие практично зборувате. Мислите ли дека собранието има сили да ја прескокне, да речам, идната одлука на Уставен суд? Да ја пресретне. Да ја пресретне. Па да ви кажам наискрено, во тој дел малку ме буни засега нејасниот став на коалициониот партнер ДУИ. Тие велат дека допрва ќе се консултираат со домашни и меѓународни правни експерти. Јас тврдам, бидејќи самиот сум се консултирал со домашни и меѓународни правни експерти, сите ние пред 3,5 години кога шпартавме по улиците, тврдам дека никакви дополнителни правни анализи не се потребни, бидејќи и на лаиците им е јасно дека станува збор за скандалозна одлука која не е втемелена на правото и на законите, зборувам за она од 2016. Ви ако сакате тоа на овој начин да го оживеете, не ви требаат вас правни анализи, ниту било какви експерти од овде или од странство. Значи не би сакал да верувам и да нагаѓам дека за тоа има некаква политичка мотивација. А ако тоа не е така, тогаш ќе имаме чиста одлука на парламентарното мнозинство и дури таа треба да биде изразена во повеќе од 61 пратеник, бидејќи мислам дека на народните избраници конечно мора да им стане јасно дека работа која ја ветувавме сите ние, а не ја исполнивме до крај, и нема правда, нема мир. И ако ова не го направат, и повторно се некакви бескрајни, бесплодни парламентарни препукувања, реплики, дуплики, јас тебе, ти мене, ја одолголекуваме таа одлука или донесеме нека одлука која и не е одлука на крајот, мислам дека тоа на крај сите тие што ќе излегуваат на избори ќе го платат цехот. Но Дуи не чекореше за нема правда, нема мир на улиците. Во меѓувреме, во делот на правосудството, реформите, да речеме, затаија во најмала рака, како дел од една структура што уривавте режим. За ова ли се боревте кога доаѓавте на власт? Зборуваме сега за одлуката на Уставниот суд која може да следи. Инаку генералната политичка теза, јас сум ја кажал многу пати, и пред малку ја повторив овдека во интервјуто, навистина не мислам дека дојдовме до ниво во кое можеме да кажеме покрај сите сопки, покрај многу ниската стартна позиција објективно која имавме као нова владеачка структура 2016, сепак направивме некои битни работи. Че јас можам да кажам дека на надворешно политички план направивме неспорен пробив, 100% сигурно извлековме државата од класична меѓународна изолација во која беше, меѓутоа на внатрешен план, особено во реформите во правосудството, затаивме или не бевме на висина на задачата. И јас тоа често пати го објаснувам зошто тоа се случи, затоа што знаете се, тоа звучи како оправдување, меѓутоа голема политичка енергија, не време само, политичка енергија, па и политички капитал ако сакате, кој го добивме 2016 на изборите, се потроши во меѓувреме за тие неколку битни моменти, договор со Бугарија, договор со Грција особено, и да не забораваме внатре законот за јазици, кој долго време беше потребно да се имплементира, почна да се применува. Знам дека не е оправдување, меѓутоа сепак и во тој амбиент мислам дека моравме малку повеќе да испорачаме кон граѓаните, бидејќи знаете, граѓаните објективно не чекаат дека вие во еден мандат од 4 години можете платата да ја триплирате, просечната плата да ја направите, не знам, 1000 евра. Никој не го очекува тоа економско чудо, бидејќи нигде не се случило за куз временски период. Али ова мораше да оди побрзо, бидејќи тука требаше да испорачаме. Едноставно речено, има се уште судски процеси против лица кои што чекореа во таа шарена револуција, кои што се обвинети за учество во толпа, за уништување на јавно добро. И сега тие судски процеси и недела ќе се одвиваат, и следната недела, и веројатно ќе бидат казнети со минимални условни или било какви казни, а го немаме овој сегмент кој што е можеби најважен за профункционирањето на правдата. Чувствувате ли некаква, макар и морална лична одговорност во сето тоа? Чувствувам затоа што јас бев носител во прва изборна единица на парламентарните избори во 2016 на 11 декември. Јас заедно со сите други и носители и кандидати по сите тие листи секој ден зборувавме не само нема правда, нема мир, меѓутоа ние зборувавме за ветинг на суди и обвинители. И во меѓувреме, ако веќе тоа генерално не било, да не кажам забрането, али препорачено да не го правиме од Брисел, како што е образложението на премиерот, и тоа е точно. Тие беа препораките.
Меѓутоа, ние не смеевме во овие 700 и колку веќе судии ги имаме на сите нивоа во државата, не смеевме да оставиме, да речеме, грубо кажано, 10, 15, 20, 25 судии кои се на целокупната македонска јавност им се познати како луѓе кои се судии само формално, во суштина се бизнисмени и работат по некои други узанси и норми, не работат според законите и уставот или меѓународните конвенции. Тука правната држава мораше да испорача. Или она стара фраза која користиме веќе за жал 30 години, дека ниту еден висок функционер, висок од било која власт, нема лежен на затвор. Значи, биле обвинети, имало процеси, еден избега, која требаше да служи. Меѓутоа, факт е дека во нашите затвори не сме виделе висок функционер да заглави, а никој не верува дека баш сите биле невини, биле светци и никој не крадал. Како дел од еден систем, бевте избран како председател од кандидат на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Се прашувате ли какво наследство ќе оставите на идните генерации ако дозволите на ваков начин да се дурни со системот, или ајде да го преформулирам прашањето, што вие ќе направите за ова да не се случува? Знаете, во делот на моите надлежности како председател немам ја директна надлежност сега на Уставниот суд да му речам ја донесовте таа одлука, сега ќе анулирам. Апсолутно јасно. Меѓутоа, ви кажувам, нема да помине ден а да не апелирам до нив и до целокупната македонска јавност, да ги сензибилизирам луѓето, да им кажам ова е неправо. Значи, тој морален глас ја ќе го употребувам, па до кого допре. Срамота е да дозволиме после 3,5 години од одлуката, од срамната одлука на Иванов, која ја предизвика првата реална демократска пролет или револуција во нашата земја од 89-90 до денес. Европа имаше 89-90 своји револуции, ние имавме 2016. И тоа не беше чедо само на СДСМ или на Стево Пендаровски или на Зоран Заев. Знаете колку граѓани кои немаат врска со политички партии одеа маршираа по улиците 3-4 месеци минимум. Мислам тоа да го правам, да ги прозвивам и воопшто при тоа не ме загрижуваат критиките или забелешките или изјавите на политички партии, на граѓани кои велат зашто овој се меша во нешто што не му е надлежност. Спремни сте да го свикате Советот за безбедност за прашања што се од важно значење, како екологијата, например, или... Но дали сте спремни да го повикате Советот за безбедност и за вакви круцијални прашања кои задираат во државноста на земјата? Бидејќи, верувајте, правдата задира во државноста на земјата. Без правда ги немате елементарните услови за функционирање, како што кажавте, ни на економијата, ниту на граѓанскиот сектор, ниту на сите други елементи кои што тоа е. На Советот за безбедност може да ставите и така наречени нестандардни точки, не само безбедност, ако е Совет за безбедност на државата. Меѓутоа, во принцип, вие може да ставите точка која ќе се вика од прилика состојбите во правосудните реформи. Да. Кои ќе реферираат надлежните и ќе морате да повикате, ќе морам јас да повикам луѓе кои се критичари, кои ќе речат не е направено ништо или требаше поинаку и подобро. Меѓутоа не можете конкретни случаи да изнесувате на Советот за безбедност, бидејќи тоа би било флагрантно мешање на политиката во правото. Например, се по повод одлуката да ја претпоставиме на Уставниот суд. Прашувам и ги барам модалитетите по кои што треба или можеби треба да делувате, за да не се случи да бидете само дежурен гаснач на пожари во јавноста, на она што не се прави во институциите на системот. Знаете што, и тоа би го правил, ако тоа е единствената работа, алатка, инструмент кој ми останува, тоа ќе го правам. Јас мислам дека сите ние треба да бидеме прво да превенираме, сите ние одговорни политичари на позиции во моментов, меѓутоа ако баш никој друг тоа не го прави, јас мислам дека ќе го прават, луѓето и го прават. Не можеме да кажеме дека анблок, никој во владата тоа не го прави. Меѓутоа ако нема друго, ја не се срамам и од таа улога. Не се срамам од таа улога. Мислам дека јас сум платен од страна на граѓаните и избран претходно и имам доволно политички легитимитет да работам во нивни интерес. Што е во нивни поголем интерес од тоа тие да ги реализираат своите права? Јас, например, имам блиски контакти, средби, серија состаноци со луѓе, например, кои имаат мака со извршителите. И сами викаат, што ти имаш врска со извршители? Можам да повикам на измена на законот за извршители, во кој каматите и она што следува као работа, труд на извршителот кој е неспорен, може да биде 10 пати поголем од главницата на долгот. Добро, вас ви стои како на председател секогаш и онаа улога на повикување на одредена лидерска средба за нешто, за работи од стратешко важно за државата. Тоа направивме пред месец дена, знаете дека направивме и морам да ви кажам тоа. Во делот на ЕУ и тука имаше прилично корисна дискусија која не беше само голо повторување на политички фрази дека ние сме стварно за Европска унија и ништо друго. Тука разгледувавме и алтернативи кои ни се нудат неофицијално и морам да ви кажам дека сите тоа треба
да го кажеме отворено, сите присутни политички лидери рекоа дека алтернативи не интересираат, ни за една конструктивна дебата во која имаше многу аргументи. Случајот реке денеска влезе во суд, кога ќе ја видите Катица Јанева на она местото на обвинетите. Дали ви доаѓа малку мака што марширавте во шарената револуција? Одговорот го знаете. Ја не сакам да се вадам со таа фраза дека ние не марширавме за Катица Јанева, туку за институцијата. Лично јас. Мислам дека и на 99% од сите што бевме таму. Меѓутоа веќе одговарав на слично прашање и одговорив на следниот начин. Мака ми е и стварно се нервирам. И ден денеска не можам да, ако не се свати ова како притисок на суда, не можам да поверувам дека човек на кој му беше дадена најодговорната функција во историјата на независна Македонија. Ја ви тврдам, никогаш во ниту еден историски момент од 90 до денес, ни еден поединец немал таква одговорност над своите плеќи и немал таква широка граѓанска и народна поддршка да биде начело на институцијата која имаше таква широка поддршка. И да ја прокоцкате во дружење со пробисвети, со криминалци, ајде да не речеме се предпоставени сомнителни типови, да ја чекаме судската пресуда, сепак. Ја тоа не можам да го разберам. Значи, тука очигледно не станува збор ни за финансиски надоместок кој бил тенок, кој бил слаб. Како велиме ние за ова пара ја не би работел. Напротив, има третман на бубрези во лој. Фикс, тоа го знаат луѓето, не само по повод овие додатоци што се ги делеле, туку и по однос на основните плати што ги имале. И сега, таков човек на таква институција, во тој историски момент, големо прашање ќе биде и ќе треба да се бавиме со тие анализи или генерациите кои доаѓаат по нас, дали може би, ако не извлечеме поука од ова и брзо не се вратиме на колосек и не ја извлечеме сега полумртвата правна држава, имено заради овој удар што е зададен со СЈО, ако не го направиме тоа, може би некоја подоцнежна анализа ќе покаже дека правната држава во Македонија може би ја изгуби својата последна шанса по 2016, по тоа големо граѓанско народно будење и давање таков ветер во грб на таа институција која на крајот практично се покажа безуспешна. Може ли да излезе дека во изминативе 2 децении Боки и Катица се најголемите прекршувачи на законот во Македонија, од оној, да речеме, некаков полувисоко профилен карактер? Бидејќи досега тоа што гледаме е тоа, тие беа по неколку месеци во притвор од минатата номенклатура кои што требаше да бидат веќе затворени, нема никој. Ајде да споредиме на овој начин. Редица министри и моќници за кои што се очекуваше дека ќе профункционира правдата, се на слобода, па и дури и тераат бизнис многу слободно. Гледа се, значи да ги разграничиме работиве. А со тоа што велиме имаше и поголеми риби, неспорно дека имаше поголеми риби, луѓе кои украдоа многу повеќе. Ако претпоставиме дека овие вистина го направиле тоа за што ги теретат, тоа не значи дека не треба да ги теретат сега. Ако кажеме да имаше 10 пати поголеми криминалци, не значи и Катица и Боки и другите да ги пуштиме да се шетаат слободно. Значи, нека си тераат по закони и нека ги судат. Гледате, наназад, колку 20 на години, од овие што беа пратеници или министри, само Амди Бајрам лежеше 3 години за платното од Македонка. Нема единствен човек во оваа држава кој верува дека Амди Бајрам единствен бил кабает од сите избрани политичари во сите парламентарни состави. Не. Знаеме дека не бил. Амди Бајрам ќе излезе најчесен политичар, пошто честно си го одлежил тоа што треба да знаеме дека е така. И да знаете, и преку тоа не ценат во Европа ни става призма не гледаат. Затоа што во последниве неколку европски самити, клучна фраза која не знам колку ние тука ја гледаме, не е само криминална корупција. Тоа е фраза која повторуваат со години. Него е борба, викаат, против високата корупција. Во последниве 2 години посебно тоа го имате во секој втор ред, во секоја реченица. Висока корупција. Тоа не е оној кој злагодал за 100 кебаб или не знам, на Патарина украл 10 евра. И тоа треба да се санкционира. Ама овие што лапаат милиарди, што со нив? Во моментов постои уште една представка до Уставниот суд. Тоа е за поништување на амнестијата од 27 април, што ќе се разгледува утре. Подносител на таа иницијатива е Митко Чавков, поранешниот министар за внатрешни работи, осуден на 18 години затвор за случајот од за настаните од 27 април. Ако го следиме овој принцип на делување на Уставниот суд, ништо не би не изненадило да се случи. Што може тоа да донесе? Гледај, тоа е оно што го знам од медиуми. Не сум ја читал изворно таа иницијатива. Меѓутоа мислам дека се работи за малку поинаков основ по кој побаруваат ревизија на таа
на таа амнестија. Тоа е закон за амнестија. Ова е одлука на Иванов. Тамо мислам дека е главниот аргумент зашто се одеше селективно во давањето на амнестија и не беа фатени сите учесници на 27 април. Тоа е сосема друг правен основ. Сега, знаете, во крајна инстанца секоја власт ќе ви каже, кога носиш закон за амнестија, па и кога даваш амнестија како поединец, како председател, дека тоа на крајот на краиштата е политички чин. Зашто овој закон ваков, а не инаков? Тоа е политичка волја на оние кои имаат мнозинство во тој момент во парламентот. И може да ви речат овие што го носеле законот, ние мислевме дека само тие и тие кривични дела треба да се амнестираат. Другите не. Тоа е легитимно од правен аспект. Меѓутоа, дали е морално тоа да оставиме судиите на Уставниот суд тоа да го решават? Мене ми се чини на прва вака кога гледам дека ова вторава иницијатива што ја зборуваме нема толку политика во себе колку што има првата. Првата има неспорно многу политика. Ќе речете има повеќе право, алудирате значи, дека човекот, ако ја не знам кој е иницијаторот, навистина, мислев да не е некој адвокат, меѓутоа не знаев дека е, ако е господин Чаков. Да. Значи човекот кој добил 18 години за како еден од организаторите, ако не се лажам, пишуваше во пресудата, таму на имаше 27 чин април, терористичко и кој од тоа време бил да. високо позициониран, нели, во МВР. Сега он добива 18 години, а вели некои се шетаат слободни, а бевме еден до друг или бевме заедно во тој ден. Тука има некоја барем човечка логика, не навлегувам во правната логика, и тука ќе ги оставиме правниците да се расправаат со аргументи, али ова првата е за мене неспорно. После толку време чекање, сега да оживуваш една изворно оригинално неправна одлука на Иванов од 16-та, мислам дека таа во смисла на рушење на правната сигурност на граѓаните или на нивната верба во правната држава е со многу поголем потенцијал него втората. Уште еднаш на прашање што го загатнавте, рековте собранието би било добро да ја пресретне одлуката со многу повеќе од 61 пратеник, но ве буни улогата на Демократската унија за интеграција. Тоа е нивната изјава дека сакаат да се консултираат со домашни и со меѓународни експерти. Јас ви кажам, значи и правни лаици знаат дека голема експертиза тука не е потребна. Мислам дека и овие што прв пат не слушаат на таа тема, не само мене, кога сакате друг во оваа земја, ќе ви потврди дека тука нема. Од друга страна имаше една изјава на Грубика што вели ние сме пионери на правдата во Македонија. Па може да го покажат тоа при гласањето во собрание. Ја не го спорам тоа. Повелете, ако сте стварно пионери, повелете, гласајте. Знаете зошто барам повисоко мнозинство? Мислам дека е добро и за правната држава, и за вербата на граѓаните во правната држава, во државата генерално, во институциите. Граѓаните губат довербата во институциите, знаете, кога тие не испорачуваат тоа за што се платени. Чи замислете таа одлука или во парламентот да помине со не знам со да не кажам 120 или со 105 гласа за. Сите партии, независно власт и опозиција да речат да, така треба да биде. Кога не се лажам, некои пресови на опозиционата ВМРО ДПМН најавуваат можна таква разврска во рамки на нивната парламентарна група. Дека тие и би можеле да ја поддржат ова иницијатива што е поведена во парламентот. Меѓутоа доста. Замислете да се расправаме 61 да биде, не знам, да се бориме за 61, да донесеме таква одлука на вакво флагрантно кршење на правото кое се случи пред 3,5 години и сега некој сака да го рециклира во друг облик преку одлука на Уставниот суд. Добро, мислите дека ова ниво на политичка култура која што владее во Македонија може да направи амбиент на консензус за вакво прашање? Јас сум еден од оние кои долги години ја критикувал политичката култура, нивото на политичка култура во нашата земја, меѓутоа мислам дека може да се направи. Зашто да не? Зашто да не? Па еве како на лидерската средба кај мене, не заради мене, како постигнавме согласност дека сите други алтернативи, а ги компариравме, верувате, на таа средба сите други потенцијални алтернативи, некои ни беа нудени и од запад, не само од исток. Како сите се согласивме без исклучок. Еден глас немаше против, еден не беше резервиран. Чи може? Мислам дека и тоа не треба да биде, не сме да биде изборно прашање или прашање со кој ќе се бави една кампања за парламентарни избори. Тука станува збор за лични судбини и лични интереси и предпоставувам ако дел од одлуката на уставните суди е загатната од тие лични интереси, дека многу потешко ќе помине таков тип на политички консензус, чисто како еден коментар, но во ред. Кога сме кај ЕУ и НАТО, ова што го зборуваме, што го загатнавте околу тој консензус, предвремени избори дали ќе има, што очекувате? Ја мислам дека сите што беа кај мене на лидерската средба се полнолетни, зрели, совесни граѓани на страна политичари и политичари. Ја не верувам дека тие се согласија за 12 април за да го изиграат тој термин, не знам, само месец или два подоцна.
Главното прашање кога ги слушаме овие шпекулации околу дека некој може да со некаков правен или политички маневар или под некаков изговор да побара одложување на изборите, ја прашам што е мотивацијата. Значи јас не сум во овие избори, нема да бидам во овие избори, сакам навистина да ја задржам мојата комплетно неутрална улога кон изборниот процес и преди потоа се разбира. Меѓутоа ја тврдам вака, со еден бегол поглед на работите, дека ниту власта, ниту опозицијата има резон, има мотив или ќе има ќар ако изборите се одложат. Кој би бил? Ако не бидат на 12 април, или бидат во јуни, или ќе бидат во октомври, кој ќе добие, што мислите? Како ќе добие? Тие 3-6 месеци од некаков историски аспект ништо не значат никому. Не само од историски аспект, и од аспект на нивниот рейтинг. Чисто партиски аспект. Знаете, трендовите во политиката, тоа се лажат луѓето кои мислат дека вие можете у 20 дена кампања да станете дупло популарен или не знам со нека парафери да ви го скинат рейтингот. Тоа не се случува. Кампањите прават процент 2 плюс минус во една во друга насока. Не мислите дека на СДСМ малку повеќе би му одговорало да го почека мај, макар и со таа минимална или прилично блиска шанса да се добија тој датум за преговори? Еве да ви кажам, значи тоа е работа на СДСМ. Не сакам да бидам нивни портпарол, меѓутоа да претпоставиме идеална ситуација. Еве до мај, до јуни, кога сакате. И отварање на преговори со Европска унија, не само ратификација во Шпанија на протоколот за НАТО. Повторно нема ништо да значи, ја ви гарантирам, затоа што влезете наназад во историјата на парламентарните избори 10 години минимум, можеби и 15, минимум, во кој прашањето за ЕУ и за НАТО не беше прашање кој добива и губи избори. Прашање кое добива и губи избори во наша и во многу други држави, не само во нашава, е прашањето на високата корупција. Прашањето на евентуални афери кои може да ги имате. ЕУ и НАТО, се велат сите сме за тоа. Вие не може да направите разлика на ЕУ и на НАТО. Другите кажат и јас сум за тоа. Али на евентуални корупцијски афери, на евентуално неснаоѓање во тој дел, вие може да губите. Така што јас тврдам дека и во регионот, ако погледате, еве, ако сакате да одиме врзано со Преспанскиот договор во соседна Грција, сите анализи покажуваат дека Ципрас ги изгуби изборите воопшто не заради Преспанскиот договор. Ципрас и пред да се потпише Преспанскиот договор беше 10% позади неа демократија. Ги изгуби затоа што луѓето има во 2015 голема верба во него, дека ќе ги заузна меѓународните кредитори, дека ќе ја врати Грција во живо, дека ќе ги врати стандардот и платите на она ниво на кој што беа пред избивање на кризата, од кога тоа не се случи бидејќи Грција беше во шахмат позиција, беше матирана од меѓународните кредитори, кога тој ја продолжи политиката на штедење и на кратење на неговиот претходник, тие му испорачаа нивната оценка и го смени од власт. Значи, немаше никаква врска со Преспа, тоа ви гарантирам. Ако правите аналогија на македонските случувања и настани, која политичка опција би имала повеќе шанси на следните избори? Значи, ви кажам, тоа е перцепција на граѓаните кои мислат дека им испорачува повеќе и особено дали мислат дека владеачката структура или опозицијата се со поголем потенцијал да им го подобрат живот. Значи, гледате, битката против високата корупција, што во своја основа има подобрување на стандард. Знаете, ако некој го спречиш да краде милиони и милиарди, тоа во главите на граѓаните сосема коректно значи дека ќе има повеќе пари за нас, обичните граѓани. Значи, животниот стандард, нивото на вработеност или невработеност. Значи, оставете ги директните странски инвестиции. Значи, она што е конкретно, кога ќе погледаш во својот джеп и кога ќе видиш дека е празен или полупразен, ако така да се чини, може би вашиот или мојот е полн, ако доволна бројка или мнозинство утврда дека им е джебот полупразен или попразен од порано, а во меѓувреме гледа дека некој зборува за милиони и милиарди, во тој момент ти ги губиш изборите. Значи, не знам што ќе преовлада. Меѓутоа тврдам дека тој сет на прашања ќе решава и на овие избори и на следни изборни циклуси, здравје Боже што ќе ги имаме. Што ако се уште се чека на ратификацијата во Шпанија и нема НАТО до март-април? За жал, јас сега имав некои овие денови последнива некои разговори со некои шпански авторитети. За жал тамо ситуацијата, перспективите не се сјајни да добиеме брзо влада. Знаете зашто? Затоа што шпанците имаат два парламентарни избори во иста година и вторите избори продуцира по-диверсифициран парламент од првите. Значи, повеќе партии имаат сега приближна сила и кога не направија претходниот пат, а 7 месеци се обидуваа со истиот мандатар, не знам колку брзо сега може да направат. И она што е интересно во политиката, гледате, значи двете најголеми партии, или две од трите најголеми партии, минатиот пат, Подемос и Социјалистичката партија, не можеа да направат во 5 рунди на директни преговори, не може да направат заеднички јазик и да потпишат договор за соработка. Сега го потпишаа за 24 часа. Ама сега само нивните гласови не се доволни.
И сега клучот е тоа, нашите луѓе може би не го знаат у детали и не треба да го знаат, се разбира, да не ги замарам. Клучот е во една од каталонските партии, која е сецесионистичка партија, и ниту една од овие така наречени големи или традиционални партии во Шпанија не би потпишал туку така бланко договор за да бидат во иста влада, бидејќи тие прво што ќе побараат, веќе бараат ослободување на каталонските лидери кои се во затвор. Така што многу е тешко да се очекува брзо. Дај Боже да грешам. Добро, и што во такви услови за Македонија? Чекаме, јас разговарав и со неколку... Тоа би значило дека би имало одложување на изборите. Не. Зашто? Значи, видите, да не го врзуваме тоа едното со другото. Ја не можам да ја видам... Имаше еден таков став и на политичките партии дека доколку нема до одреден датум би можело да се одложи за да не се случи после македонскиот парламент да каска во ратификацијата на полноправното членство во НАТО. Не знам дали е познато, Белгија долги во неколку наврати немаше влада по 2 години. Босна и Херцеговина сега прави некакви обиди да направи влада, над година и пол нема влада Босна и Херцеговина. Чи што ако Шпанија не може да направи, да шпекулираме 2 години, 3 години влада. И ние ќе го одложуваме изборите. Па не можеш да ги одложиш преку 4 години, мандатот ти е со устав кажан и гарантиран. Значи не би се врзувал за тоа. Муабетот беше дали ако ние бидеме со техничка влада или усред изборна кампања, врзана за 12 април кој изборен ден, дали ако во тој период се чека на нас, бидејќи после сите 29 ратификации и ние треба да го ратификуваме. Малку луѓе знаат. Кога ќе завршат 29 ратификации, Столтенберг па ни праќа покана. Вели ние завршиме. Дали и сега сакате да влезете? Чи формален чинот, меѓутоа и викаме ако ние ќе немаме парламент во тој момент, ако се распушта парламентот. Тоа се правни дилеми, да речеме ја имам поинаков ставот на спикерот на парламентот, меѓутоа ја викам дај Боже да дојдеме во ситуација која од нашиот парламент ја зависи. 20 дена е кампањата. И уште месец дена претходно еве го распуштаат во собранието во февруари, ќе го ратификуваме во април, втората половина на април, е спорно. Дај Боже да дојде до нас ратификацијата. Мицковски имаше став, предлог во кој рече да се изгласа ратификација за влез во НАТО со одложено дејство. Значи уште сега тоа да се направи. Зошто ова би било невозможно и да ви кажам зашто станува збор. Значи јас разговарав со нашите црногорски пријатели уште пред неколку месеци. Да, тоа е примерот на Црна Гора. Да, црногорски пријатели они го направија тоа. Да не навлегувам сега да не во внатрешните работи на други држави, Црна Гора имаше внатрешни политички причини зашто тоа го направи, меѓу нас кажано сакаше да го зацементира влезот во НАТО од познати причини. И им се брзаше. Постојат правни дилеми, јас сум разговарал со неколку истакнати правници кај нас, правни дилеми во нашава правна фела, дали тоа е правно издржано. Иначе ако се согласиме како политичари, зашто да не уште утре да го направиме тоа? Немам против. Ако веќе имало таков преседан, претпоставувам дека преседан од политички причини, значи не ме терете да навлегувам во анализа на црногорската политичка сцена, имам таму доста пријатели и соработници, не би сакал да ги ставам ни во непријатна ситуација, меѓутоа тоа беше уникатна ситуација. Можете да кажете, носите документи, се случува тоа. Во преодни завршни одредби велите, ова ќе важи од, не знам, 1.1. или од кога ќе се случи некој друг правен факт. Ратификација кај сите други. Меѓутоа, Црна Гора имаше многу специфични политички резони зашто го направи тоа. Не велам не, ако се договориме и ние ќе го направиме тоа, али стварно не мислам дека е потоп на светот ако ратификацијата ја направиме, да речеме 20 дена после нашите избори, кога можеби ќе имаме влада, што е спорно. Добро. Да се вратиме пак уште малку на овој мајскиот самит во Загреб, од кој што Македонија повторно многу очекува некако. Повторно се крена очекувањата за тоа дали може да се добие тој датум, иако нели датумот не значи влегување во Европската унија, но сепак кај нас се постави на едно прашање што е многу значајно за иднината на земјата, токму поради тоа што видовме дека сами многу потешко се справуваме со сите проблеми и предизвици кои што ни престојат. Добро, што ви кажа Макрон кога се видов? Значи јас морам да ви кажам дека и некои од најблиските мои соработници и вклучително и некои од највисоките функционери во владата, која ја дадов таа изјава после средбата и кога се врати во Скопје ми прашува, чекај, дали стварно ова беше сцена средбата? Имаше ли нешто плюс? Са без со избегнување на финеси, на некои фрази, на како се поише израз на тоа што бевме у тет-а-тет разговори. Тоа се некои се приватни детали кои не се битни, не се политички, меѓутоа политичката суштина на разговорот јас ја раскажав. Нема ништо, никаква мистификација дека нешто е скриено, намерно, ненамерно. Дај Боже да имам нешто да кријам, а да е за доброто на државата. Немаше таква работа. Значи во неколку реченици. Прво вели мора да има нова методологија. Не сакаме повеќе да примаме во членство неспремни членки. Вие немате интерес од тоа.
Второ, вели новата методологија ние ќе ја предложиме скоро и сакаме да ја усвоиме до јануари. До крајот на јануари. А не покасно од март. Ја молам, добро, ако се усвои во март методологијата, после тоа следи политичка одлука. Што правиме со таймтейбл, со распоредот за политичката одлука? И тој вели, за тоа ќе разговараме кога ќе ја усвоиме методологијата, таа значи кога сите 27 други држави ќе ни дадат зелено светло, може во меѓувреме и со амандмани ќе ја дополнат, меѓутоа го спомна и мајскиот самит во Загреб, бидејќи Хрватска презема од 1 јануари председавање со ЕУ, во кое би била можна таа политичка одлука за отварање преговори со нас. Значи, не беше дециден за март, и сега можам да нагаѓам јавно, да шпекулирам. Во првите 20 дена на март он има локални избори. Во 2 круга се локалните избори. Локалните избори во Франција за него се исклучително битни, бидејќи неговото движење Ен Марш е нова политичка партија и нема никаква локална инфраструктура. Тази е направена и нема ни еден градоначелник. А мора да има добра локална структура и затоа сака добро да помине на изборите, ако сака да освои втор мандат. Бидејќи таа логистика ќе му биде многу битна за вториот мандат. И тој се обидува сега со добар успех, или зависи што е успех сега за Кениф, на локалните избори да поврати еден дел од неговиот рейтинг кој беше многу нарушен со жолтите елеци. Постои веќе закажан Совет на Европската Унија на 26 март, после француски локални избори. И тоа се е друго прашањето, и тоа е баш политичко и не е баш француско само. Прашањето за сите. Дали тие, како Европска Унија, би сакале со таква една политичка одлука да ни дадат, ако е методологијата усвоена, да ни дадат зелено светло за преговори во сред нашата кампања за парламентарни избори. Што тоа може некој ќе рече, видите, да не се мешаме, тоа е заземање страна, можеби, давање буст на владатели. Нагаѓам, така што има политички партии, особено во рамки на Европската народна партија, која е најбројна парламентарна групација во Европскиот парламент и на паневропско ниво е најсилна, кои можеби ќе речат не би сакале нашиот традиционален партнер, нашата членка ВМРО ДПМ да ја оштетиме со тоа. Зборам најотворено. Меѓутоа, што мене ми дава сега па некаков сигнал дека можеби тоа ќе се реши во првите 5-6 месеци на хрватското председателство. Ми рече, ова одлука и ова претходнава и наредните сакам да ги образложам пред вашиот народ. Сакам да дојдам во вашата земја. И ја му реков, можете да дојдете, добре, дојдени сте, фала Богу, меѓутоа да знаете ќе имате многу тешки моменти ако дојдете со негативна вест. И децидна фразата која ја употребам, му викам, ако не исечете баш така, му реков, катоф, ако и не исечете по втор пат, многу тешко ќе биде да објасните на луѓето и ќе имате проблеми на пресот да објасните. Он ми рече, немам намера да ви исечам по втор пат. Тоа е максимум што ја добив на тој разговор и пазите да е председател на локала сила, председател на многу мала и сиромашна држава не може да добие поише. Да не се сликавте селфи? Да, ма не го објавив. Зашто? Па некако таа мода со правење селфи, са не е критика на Заев, меѓутоа мислам дека мене као на председател не ми личи да се сликам. Селфи правам само со помладите и така со граѓаните кои ме срекаваат на улица. Кеф ми е да го правам тоа, али со политичари не, а и да ви кажам искрено да беше позитивна одлуката и Макрон да речеше да за Македонија, може и ќе објавив таа слика. Во моментов се случува овој самит во Лондон, или собир во Лондон на НАТО членките, каде што се дел од нашите владини, македонските владини представници. Иако тамо не очекуваме нешто многу значајно да се деси, освен тоа седнување на заедничка маса, па макар и декларативно смета, или така е тоа добар сигнал, позитивен сигнал? Одлично, знаете, во сите документи... Баш ми интересира, бидејќи повеќе ми личи на една пиаровска дружба на владината коалиција, отколку на нешто суштинско. Ај сега да оставиме пиаровската дружба на владата, да не ја коментирам, да ви коментирам што пише во сите документи на НАТО, од кога почна да го свикуваат самитот. Значи, од првите нивни соопштенија од пред недела дена, во кои кажуваат агендата ќе биде таа и таа, ќе присуствуваат тие, и тоа ќе заврши со последната декларација која ќе објават во текот на утрешниот ден попладне, тие зборуваат за земјите членки и поканетата членка. Значи, формулациите на НАТО, оставете владиниот пиар, формулациите на НАТО се по прв пат. И гарантирам дека тоа порано не се случувало. Значи, нас не третираат као де-факто членка која чека да постане де-јуре членка. Што е голем ишекор, знаете, тамо се сепак најмоćните држави во светот. Малку во меѓусуседските односи, со Борисов сте на љубави,
а во комисиите се водат двојни за тоа кој е Гоце Делчев. Каде е тука проблемот? Дали овие... Иначе со Борисов се обидов да зборувам на бугарски. Неуспешно, бидејќи поише од 2-3 збора не знам. А љубови е скопски израз и е српски збор. Во односите со Бугарија мора да се каже дека работите во комисијата заедничка на историчари не одат како што треба. Последната средба во Софија пред 2 дена беше исто така непродуктивна. Значи сигурно 7-8 месеци назад, можеби нешто повеќе, таа комисија работи со исклучително бавно темпо. Работи, меѓутоа исклучително бавно темпо. И гледате што се случува кога год ја ги коментирам македонско-бугарските односи. Еве денеска кај мене беше попладнева на средба Манфред Вебер, несудениот председател на Европската комисија од Германија, кој е инаку координатор на пратеничката група на ИПП во Европскиот парламент. И со него во комисијата, во делегацијата се извинувам, беше и еден од бугарските европратеници, Ковачки, кој е прилично, кој е член на ГЕРБ на партијата на Борисов, меѓутоа е прилично остар кога станува збор за македонско-бугарските односи, се разбира, коментирајќи ги од бугарска национална точка. И денеска ми вели, те пофалив на Фейсбук, ми вели на крајот на состанокот, бидејќи беше одличен во на интервју кој го дадов пред 2 дена за БГНС. Ја му велам, ама затоа ме критикуваше во меѓувреме, кога зборував, толкувајќи ја ситуацијата на Гоце Делчев во тоа време и велики дека ако денес кој ќе аплицираш за бугарско државјанство, мора да се пишеш дека си етнички бугарен и не знам колку колена назад. А вие кога не сте имале македонска држава, некој сака да ме убеди, не сте имале наша своја македонска држава и Гоце Делчев можел тогаш да се декларира како македонец во 901 година, речем. И тие изјави кои ги дава во едно друго интервју за македонски медиум беа дочекани на нож од таа страна на бугарскиот спектар. Така што тоа се ups and down. Е одење горе и доле, меѓутоа ја морам да ја зборувам вистината. Затоа што не гледам по инаков начин и тие и ние да се ослободиме од баластот. Знаете, тоа е еднодимензионално гледање на историјата дека кај нас бил комунизам и ние сме биле затруени со така наречената комунистичка историографија. Па кај ние беше комунизам. Далеку поригиден комунизам до 90-та. Нашиот комунизам беше Калифорнија во однос на сите источни комунизми. Комунизам беше, социјализам. Меѓутоа и кај нив беше. И што нивната историографија беше на светско ниво. Не беше. Ја апелирам маглите на двете страни да се расчистуваат. Гоце Делчев се станува пречка, што е смешно за расправа со сосед, гледано од аспект на овој 21 век, веќе по одмината фаза, но сепак Бугарија инсистира на тоа тој да биде запишан како бугарин или комисијата, па дори имаше и декларација на владата на Борисов, усвоена во парламентот, која што многу радикално ги постави позициите кон Македонија. Точно. Тоа е еден удар врз договорот за добро соседство. Како тоа го толкувате? Значи, јас тогаш реков дека ќе чекам таа нивна внатрешна позиција за сега, која некој објаснуваа со нивните тогашни локални избори, да биде и нивна позиција во Брисел, кој ќе треба да преговараме. И ќе можеме да кажеме да, тоа е истиот текст со истата содржина од пред година дена. Меѓутоа, знаете што е сега проблематично во работата на таа комисија, сосема начално зборувајќи, без да им се мешам во работата. Вие не можете во 21 век, во 2019 или 2020 ќе не фати, да биде работа на една комисија која била или каква била етничката припадност на некој човек кој живеел пред 150 години. Идејата на таа комисија и на македонско-бугарскиот договор за добро соседство е да видиме што за одредени историски личности не спојува и каде можеме заеднички да ги ставиме. Клучниот израз кој е користен во тој документ, во тој договор, кој, за жал, не го слушам многу често кога се коментира работата на комисијата, е shared history, споделена историја. Тоа е вашето толкување, господине Пендаровски. Има израз. Владата во Софија мисли поинаку со декларацијата што Јас се обидам тоа да им го објаснам. Значи, ако пишува дека е споделена историјата, а ти сакаш да биде Гоце Делчев пишан како бугарин, кој е резонот па ја да го ставам тогаш ако е само твој? Мора да биде дел твој, дел мој, макар со делото. Па да можеме и ја и ти да го чествуваме заедно. А тоа е јасно како бел ден. Таа е формулацијата, споделена историја. Но договорот е асиметричен. А што мислите, Преспанскиот договор е потполно асиметричен? Не е, но... Па знаете зашто е асиметричен? Затоа што ние сме надвор... Очигледно поголеми проблеми во договорот со Бугарија. Знаете зашто е асиметричен? Ние сме надвор, сакаме да влеземе во таа организација внатре. Тие се внатре. Тие поставуваат услови. Значи, да не ве чуди. Воопшто да не ве чуди. Што мислите, рамковниот договор 2001 е асиметричен меѓу тогашната држава и оние кои се побунија што не се доволно уклучени во државата? Не.
Јас спорам асиметричноста на договорот, спорам со тоа што година и пол после договорот Бугарија практично со декларацијата става нови клаузули во тој договор и практично не сведува на една оценувачка основа. Ние тоа го имавме... Го разговаравте ли тоа со Борисов? Да. Спомнавте ли воопшто? Му кажавте ли дека ова не е во ред? Што го правите? Значи, јас со Борисов разговарав последен пат на 1 август, кога беа тие за откривање на споменикот на нивниот полковник во Дојран, кај што нашата држава покажа голема доблест. Овозможи тоа да се репарира, да заличи, ти станува збор за гробишта, гроб. И на самото отварање беше и нашиот премиер. Јас и тогаш му реков. Ако паметите, при тоа доаѓање во Скопје, Борисов зборуваше на заедничка пресконференција со Заев, сред влада. Вели, до октомври мора да има прогрес комисијата, па дури да ја заврши својата работа. Ја му реков, невозможно е век и половин или 2 века се завршат во 2 недели или во 6 недели. Не можеш. Ако тие лези од тие системи кај вас и кај нас траеле со децении, па дајте неколку месеци плюс да видиме до кај сме, што сме. И ние исто така, барат мога да ви го кажем као детаљ кој не е познат во македонската јавност, на почетокот кога се формираше комисијата. Да не бидеме само ние 7 мина од тука, 7 мина вие од таму, дајте неколку меѓународни експерти. Германски историчари, американски, британски историчари кои го знаат Балканот во тој временски период. И тоа беше одбиено. Многу подобро ќе беше, ја мислам дека еден од успесите кои стојат позади Преспанскиот договор е тоа што имаше и меѓународно присуство. Макар во позадина, не само со Нимиц, као медијатор официјален. Значи, ова дека и понатаму може да биде пречка или очекувате тоа да се надмине? Јас мислам дека, гледате, во овој момент Бугарија не прави никакви пречки. Бугарија ги потпиша сите писма на 13 држави на почетокот со кои бара отварање на бугарските европратеници гласа за резолуцијата на Европскиот парламент да се отворат веднаш преговорите. Инаку да знаете, но постојаниот темен облак кој што доаѓа од таму ве става во една нелагодна позиција. Претпоставувам и вас. Зошто не реагиравте на таа декларација со акт, со нота, со било што? Гледате, значи ви реков, тоа е за сега внатрешен документ во бугарската политика. Не е јавно објавен документ. Неспорно е. Меѓутоа да видиме во март. Тој веќе не е внатрешен. Согласувам. Меѓутоа видите, ако ние одговориме, што мислите, ако имавме и такви предлози и такви размислувања, ако ние одговориме со контрадекларација, во истиот момент ќе се испокараме. Знаете, ние мора да покажеме трпение. Значи, не велам, опозиција или власт, ние мора да покажеме трпение. Дали ќе има обструкции, па не само од Бугарија, може би од некои други држави кои ќе почнеме со преговори кои ќе траат со години, ќе има. Бидете убедени дека ќе има. Како ќе ги надминеме? Со долги часови, месеци и години објаснување дека тоа не е така. И се разбира, барање на меѓународни сојузници за нашата кауза и нашиот сет на аргументи. Нема друг начин. Другото е да решиш, ја прекинувам се и се седам дома. Па седевме дома во времето на Груевски 10 години и мислевме дека сме најаки на свет. Ама не било така. Great Macedonија или Голема Македонија, со ваков надпис беше дочекан Заев во Солун. Иако се забележува дека актуелната власт таму е далеку помека кон Преспанскиот договор сега отколку кога беше во опозиција, но сепак овие ситни или не се ни толку ситни, од некого тука се сватени навредувачки тие пораки, беа поинаку представени. Го нарушува ли тоа духот на Преспанскиот договор што го прави Грција? За сега не, затоа што тоа не е став на грчката влада. Беше Ден Дијас пред некој ден кај мене и разговаравме на тие точки. Че видите, од грчки министр за надворешни работи, и тоа кој е прилично искусен во дипломатијата, не е вчера влезен и во политиката, тој ми вели вака една реченица. Преспанскиот договор, колку да не го сакаме претходно, за нас е завршен, правен и политички факт. Точка. Значи, грчката влада до овој момент тоа не го прави. Можно е да има присуство на грчки политичари високи на тие саеми или собири кои ги промовираат таквите слогани. И тоа јас ви кажувам, за нас во овој сегмент од Преспанскиот договор ќе биде единствено валидно, и за нив исто така, бидејќи се потписници на тој договор, само тоа што Комисијата за брендови или за трговски марки ќе го реши. Таа има 3 години рок од формирањето да ги реши тие проблеми. Јас се надам дека ќе ги реши, таму амбасадорот Филипов ја предводи. Мислам дека имаат една првична средба, ако не се лажам, скоро грците најавија дека се сменија властите кај нивни врховен представник. И ја очекувам таа комисија да иде со забрзано темпо, не очекувам некои поголеми проблеми, веќе ова не е начин да се реши тој проблем. Ова е провокација. Кога Ден Дијас ви рече дека не му се допаѓа Преспанскиот договор, вие што му рековте за вашиот став кон Преспанскиот договор? Му реков дека ние долги ноќи и денови го боледуевме или го Преспанскиот договор пред да го потпишеме. Дека не знам колку сати сме разговарале меѓу себе дали ова е нужно да го направиме. И немавме никаква дилема, зашто да криеме у тој дел, зборуваме за принципот дерега омнес внатре.
тоа беше најтешкиот дел. Знаете, тоа не е отстапка, некоја посебна од нашиот идентитет. Нема ништо отстапување од идентитетот. Ма са сите документи, сите таблини институции, тоа е една масивна операција која многу кошта, освен тоа. Допрво сме на почетоците на тоа. Зашто да го менуваме? И во тој момент, ја тоа могу кажав и на него, мислам, они го знаат тоа. Ако не добиевме внатре македонски јазик, придавка македонски, кодови мака да немаше никогаш да го подпишеме тоа. Дали Пендаровски може да биде своевиден бафер во односите со Србија, по неколкуте кикса и, да речеме, речки на релација Белград-Скопје? Имавте една навидум пристојна средба со Вучич, го користам зборот пристојна, затоа што не ја знаеме точно што се случува во заднина, но еве ќе ве прашам, зошто ви беа слушалките што ги ставивте на таа средба, на кои што Вучич одговори со еден непримерен гест, кога рече ова е кој јад бре, што во превод значи која срамота или нешто во тој смисол. Не рече кој јад. Рече не ти треба слушалки, бидејќи ти го разбираш овој јазик и многу други јазици. А пред да ви одговорам на тоа, претпоставам не сте го слушнале мојот одговор за слушалките на пресот. Слушнав во делот на германскиот и на некој друг јазик, но не знаеме што би барал таму германскиот јазик. Не, затоа што имаше неколку кабини внатре. Значи велам проверувам како е превод на германски на англиски. Значи гледайте, не знам дали сте забележали, вие како новинар тоа сте морале да го видите, на сите средби, не само ке мене или во владата, и не само сега, и поранешни председатели, и премиери, и министри, секогаш кога доаѓаат политичари од балканскиве држави со кои имаме сроден или сличен јазик со кој може да се разбереме, секој пат има преведувач кој седи позади мене. Или во кабина или зад мене. Секој пат. Ако понатаму немаме потреба од тоа, ние велиме, окей, слободен си, ако е ручек му викаме може да јадеш, не е проблем. Меѓутоа, секој пат, проверете, Џукановиќ беше... Со Макрон имавте преведувач? Не, Макрон збори одличен англиски. Значи, со Макрон одлично се зборувате на англиски, а со Вучич не можете да се разберете на македонски и српски. Лете, значи, ја мислам дека тука не треба да бидам предмет на критика. Не, македонскиот јазик е предмет за жал и во 21 век на многу оспорување. Значи, тоа третирајте го, не дека не може да го разберем како не. Ја имав 45 минути тет-а-тет средба со него, не разговаравме сигурно на кинески. Меѓутоа, јас сум бил 27 години и сум бил половина од мојот живот во бивша Југославија живеено. Значи, доволно го познавам тој јазик за да можам некој збор да составам. Меѓутоа, мислам дека тоа беше израз на почит кон мојот јазик, кој повторувам ден денеска е оспоруван од некои делови и од регионот и од светот. Јас сакам да покажам дека јазиците се слични, меѓутоа ја имам засебен јазик и неговата специфика мора да се почитува. Тоа ми беше. Србија не го спори македонскиот јазик со ниеден дел, единственото отворен прашање таму е црквата, ако веќе бидеме јасни до крај. Па имаше неколку изјави во изминатиот период, да не се навраќаме, ни од министер за надворешни, на пример, вели изгрешивме што ги признавме со уставното име на времето, требаше да се вратиме на фиром и така натаму. Имаше провокации, меѓутоа таа посета помина добро. Инаку ако ви интересира дали имаше нешто за сцена, немаше конфликтни ситуации, меѓутоа неговата прва реченица кога седнавме да разговараме во 4 очи, ми рече, ја го знам твојот првичен став за мини Шенген. Да, тоа ми беше прашање следно, што ми е вака запишено. Мини така, Шенген. ја имав резерва, ја тоа го кажав и на пресот, и го кажем постојано за резерва, затоа што доаѓа во исто време таа иницијатива, првата средба меѓу Заев, Рама и Вучич во Нови Сад доаѓа неколку дена пред Европскиот совет. Јас сум го кажал тоа, високи европски политичари ни велави, не ние, меѓутоа има луѓе кои подготвуваат за вас алтернатива на членство, спомнува економска ареја, европска економска ареја или Макрон нас не нарекуваше соседи на својот пресод 18 октомври. И потоа се појавуваат луѓето кои се неспорни стручњаци за регионот, експерти, Джералд Кнаус и други, па спомнуваат норвешки модел и така. Ја му реков, во тој период ти излегуваш со оваа иницијатива и вие на почетокот во преамбулата на првиот документ од Нови Сад стои дека 4 базични слободи, или слободно движење, луѓе, капитал, стоки и услуги, го имаш во јадрото на твојата иницијатива. Европската економска ареја, му викам, ги има истите 4 европски слободи. Ја викам, еве, тоа е една од алтернативите која ни се нуди. И само средбата со Макрон и после другите средби кои ние и другите ги имавме, малку ме подсмирија во оваа смисла, инаку му викам, ја немам намера да реставрирам четврта Југославија. Добро. Изјавивте дека би се иселиле од земјата, да не бевте председател. Избравте ли во која земја? И сега би било фер да го кажеш целиот контекст. Младинска конференција, младинци ме прашуваат да ги имам нивните години. Не твоите, не моите, касно е заселење. Да ги имам нивните години. И од Европа да ми викаат дека ќе отварате по едно поглавје на ден. Едно поглавје на година. И дека претходно ќе чекате 10 или 15 години. Сме 15 години кандидат. А во меѓувреме платата ќе биде просечна 400 евра. И им кажем, дали знаете дека ние 90-та година кога се двоевме од Југославија, имавме во денешна пара 500 евра просечна плата као Македонија.
Ја би бил да сум на тие години, ја би фатил у света. Не би верувал у ниеден политичар, во ниедно ветување. Господин Пендаровски, вие сте председател на држава, не сте аналитичар, не сте ни професор. И сега треба да не ја кажам истината. Имате поинаква одговорност. Каква порака праќате кон мене младите луѓе во една таква ситуација? Може би треба да размислите поинаку да ги кажувате работите, бидејќи председателот имам сосема поинаква тежина од професорот Пендаровски. Ова е изборот. Да ги лажам луѓето, да ги лажам млади луѓе, да речам, знаете што, останете тука, ја ви гарантирам, че прво нема да има наскоро за пар месеци од сега институции кои ќе ви бараат партиска книжка за вработување. Туку само ќе биде според она што го знаеш и школата што си го завршил. Нема да имаме факултети на кои се штанцаат дипломи. Платите за у мојот мандат од 5 години ќе бидат 1500 евра, просечно ја ви гарантирам. Останете тука, кај да е ќе биде. Не можам да ги лажам. Значи, знаете што е разликата меѓу професорот Пендаровски и председателот Пендаровски? Јас сум истиот човек. Ја ви уверувам до крајот на мојот мандат. Со Господ напред. Никогаш нема да чуете од мене пригодна политичка фраза за да направам некому кејф или ме прашуваат, ама дали знаете дека со тоа можеби ги декуражиравте младите луѓе? Можеби ги обесхрабрувате? Ако една изјава на председателот ги натера да се селат, а не све ова што го гледаат околу нас, не овие 2, 3, 5 години, туку 30 години сме независна држава. И ако целата таа беда, очај и транзиција која никако да ја го видиме крајот, не ги треба да се селат. Знаете што? 100.000 изјави да дам, дека останете овдека ќе биде супер, нема да ги задржи. Реалноста околу нив тие гледаат и без председателот или професорот Пендаровски да има толкова. Што ќе направиме или направите за да ги задржите? Многу често го одговарав ова прашање во кампањата или во кампањите претходниве неколку години и јас стално го кажувам ова. Невозможно е една категорија или возрастна категорија да напредува, а другите да не напредуваат. Значи, или ја креваме економијата и сите повеќе или помалку имаат бенефит, инаку не може младите од 20 до 35 години да бидат, не знам колку економски самостојни или напредни, а оние од 45 до 55 да бидат на дното. Значи, или економијата ќе оди со многу повисоки стапки на раст во наредните 5-6 години, а не со овие со кои до сега одевме, или не можам да видам навистина светла економска иднина и можности кои ќе ги имаат тука. И сега, знаете, се постава прашањето, добро, ама ако влеземе во, еве и да влеземе во Европска унија. Што може да се случи? Значи, еве Хрватска е членка, па се иселуваат луѓе. Вчера бев на една дебата на факултетот за безбедност. Има исто вакво. Може некој да се вклучи тука во расправата, бидејќи зборуваме за теми кои што се од ваше значење, можеме веднаш да вклучиме некој доколку сакате, само дајте ми знак и ќе продолжиме. Само да ја завршам реченицава. Да. Значи, гледате што е, можам на Кенив да гледам или слободно, да. Да, значи ми викаат Хрватска стана членка на Европската унија и иселувањето е масовно. Ја викам, бидејќи се работи за општествени феномени и општествени процеси, ние не можеме да ги ставиме во лабораторија и да ги измериме, можеме да предпоставуваме и да нагаѓаме. Меѓутоа, дали може некој да ми каже колкаво ќе беше иселувањето ако Хрватска не влезеше 2013 во Европската унија? Уште поголемо. Бев на ова Парискава мировна конференција пред неколку недели и се сретнав со председателката на Естонија. Бивша комунистичка држава. Вели, ние го нивелиравме нивото на луѓе млади кои заминуваат и оние кои се враќаат, вели, кога стигнавме близу до 1000 евра просечна плата. Моите колеги и пријатели од Бугарија ми тврдат дека тие се близу до таа точка, не знам колку е точно, ми цитира нивна статистика, и вели, ние на таа точка се приближивме и немаме толку голем одлив на млади со 690 евра просечна плата. Веројатно и тоа е специфично од држава до држава. Меѓутоа, повторувам, ние може да кажеме, ќе влеземе тамо, уште повеќе ќе може, заеднички ќе биде пазарот, ќе биде уште поголем, ќе нема стеги, ќе нема лимити, а да не бевме уште членки и да не сме у процес на проширување. Па ние ќе бевме, ја мислам, на ниво на африкански држави. Тоа е моето мислење, не мора да го уважите, зашто ова го кажем као професор, не као председател. Добро. Одиме со мала пауза за реклами и потоа се враќаме на дебатата, продолжува и со студентите. Повторно во студиото на 24 отворено со председателот Стево Пендаровски. Повеќе од 1 час дебатираме за сите оние случувања во македонската политика, но и оние што се надворот, што не зависат само од Македонија, се разбира. Тука оставаме простор за студентите од правните факултети, од универзитетите во Скопје и во Тетово. Повелете, представете се. Добра вечер, моето име е Леонита Поповска, студент по политички науки при правниот факултет Јустинијан I. Моето прашање е дали мислите дека во процесот на најавениот ветинг
ќе имаме потреба од вклучување на меѓународни експерти за да се постигне целта? Знаете што, ветингот стана многу популарен збор и се однесува, колку што ја можам да следам, некои наши политичари го употребуваат во различен контекст и кои наводно би се однесувал на различни категории на луѓе кај нас. Значи, постои ветинг кој би се однесувал за суди и обвинители и тамо би се гледало пред се као во Албанија слично и тамо би се однесувало на евентуално несразмерно зголемување на имотот додека се суди и избрани обвинители. Мислам дека дуги излезе со иницијатива да има ветинг за политичари, па таму да се гледа дали некој политичар од кога е на власт несразмерно го зголемил својот имот или не знам претходно имал некакви криминали, меѓутоа тука има мала дилема, не знам колку е разработен тој предлог, може има детали кои ја не ги знам, меѓутоа ние кога не избираат, еве и пратеник сум бил и сега, ние пишуваме, пополнуваме анкетен лист и на влез и на излез од функцијата. Че тоа е направено. А ако евентуално некој краде во меѓувреме, а во политиката си има органи кои тоа треба да го гонат. Постои трет ветинг кој малку се спомнува, бидејќи е врзан за разузнавачките служби и безбедносните служби. Оливер Спасовски, министрот, го спомнува во последно време визави МВР и тамо би се однесувало веројатно на истите тие компоненти, дали некој полицаец чија плата се знае или инспектор, не знам, направил милиони во меѓувреме кој не можел да ги направи со тие лични примања. Меѓутоа во овој тип на служби, на пример во Агенција за разузнавање, кај што исто така треба да се направи тоа, тамо се проверува нешто сосема специфично. Дали вработените во тие служби соработуваат со странски служби. Просто кажано, дали работа за друга држава, а не за својата. Тоа е тој тип на ветинг. Тоа се тие три типа на ветинг. Јас сум за сите типови на ветинг. Особено оние кои ќе проверуваат дали, ама стварно да проверуваат. Стварно да проверуваат. Дали имотот несразмерно би се зголемил од кога сте на функција, и не само на крајот да чекаме после 4 или 5 години да проверуваат, да биде тоа и ненајавено проверување. Као спортистите дали земаат допинг. Нема најава, ние ќе дојдеме во 4 попладне и ти треба да си спремен, ако си чист, си чист. Искрено говорејќи, јас сум у принцип за, ама мислам дека ја можам да настрадам најмногу тука, затоа што имам југо и умеѓу време не сум го зголемил имотот, се уште го имам тоа југо. Беше предмет на зезање доста време на кампањата. Не, да заклучам, ветингот е неопходен. За жал не го направивме години и години наназад. Инаку многу посткомунистички држави, Чешка, Словачка, Полска, го направија некои видови од овој ветинг уште раните 90-ти и ги отстранија и шпионите и криминалните структури. Чешка, само да ви кажам еден кус пример во време кога не сте биле родени, првата половина на 90-тите, Чешка направи таков ветинг, или они баш го нарекува лустрација на судиите, прочистување на судиите, и барем повеќе од половина судии беа исклучени, не беа повеќе судии, и тие имаа проблем. Многу почна да им се зголемуваат предметите кои чекаа за судење. Нема доволен број на судии, пошто приличен број исчистија. Благодарам, повелете. My name is Rina. I would like to ask my question in English, as I know that you were a professor and you taught your student in English. My question is about the last decision on Constitutional Court. Even that you mentioned all of things, I would like to know specifically if you would be in the same position as Ivana, would you do the same thing regard to the forgiveness of certain people for whom there were indications that they had committed a crime? Јас за жал не ќе можам да одговорам на англиски. Да, само чист заради преводот, да, мораме да кажеме. Дали би настапиле на истиот начин како и Иванов доколку бевте во тогаш? Не знам колку си свесна, ме разбираш на македонски така. Не знам колку си свесна дека практично ме прашуваш за една работа која неколку пати ја повторува и ме прашува опозиционата главна партија. И по повод ова последна иницијатива на Уставниот суд за враќање во живот, да наречам кратко на некогашното помилување на Иванов, вели ова е замешателство, ова е ујдурма на Заев, вели за Пендаровски после, кој ќе падне од власт, да го помилува. Не знам како ја врзува таа работа со ова одлука на Уставниот суд евентуална. Меѓутоа, јас имам изјава, имам едно интервју пред околу 2 месеци за Радио Слободна Европа, во кое во тоа време јас зборувам за граѓанско помирување, кое исто не е неопходно. Тврдам дека тоа е стратешки проект во кој мораме да забораваме на партиски поделби, на етнички разлики. Мораме, зашто сме многу поделени внатре меѓу нас. И испокарани, и по политичка линија најмногу.
И ме прашуваат, вели, вие зборувате, новинарот вели, вие зборувате за граѓанско помирување. Меѓутоа, опозицијата тоа го чита како, под ова граѓанско помирување Пендаровски подразбира помилување на Заев. Така он го поде. И ја го кажав тоа што сега сакам да го повторам, за оние кои го заборавиле, иако е тоа у камера кажано. Реков, ако им е тоа проблемот, за да влеземе стварно заеднички, со заеднички сили во помирувањето, еве мојата теза, мојата изјава. Ако Зоран Заев направил, или ако направи криминал, во рамките на мојот мандат, додека ми трае мандатот, никогаш нема да го помилувам. Ако некој од блиските соработници, партиски или родни или пријатели на Зоран Заев, направи криминал, че зборувам за криминал кај Заев и кај другите, кој евентуално бил поврзан со неговата функција, не дај Боже, не знам, сообраќаен прекршок и така натака. Значи, ако направи некој од неговите блиски криминал, врзан со политичката функција на Зоран Заев, ни него нема да го помилувам. И велам, ај сега да зборуваме за помирувањето. Океј? Мислам за тоа, значи, не би, ни во лудило, ни на сон не би постапил така. Знаете, не само затоа што мора да почне постапката за помилување од Министерство за права. Мора да почне законот тој. И не можам ја сам да од глава да решам, тебе ќе те помилувам. Него затоа што мојот став е дека политичарите мора да трпат многу повеќе критика од обичните граѓани, ние сме платени да трпиме повеќе критика. И мора да има далеку поголема одговорност од сите други. Што ние располагаме со моќ и со пари, ваши пари, и заради тоа не можам да замислам како некој политичар кој злоупотребил функција политичка ќе биде помилуван. Не од мене, мислам дека тоа у нормална демократија не треба да се случува. Чи ни на крај памет мине да повторам такви глупости. Тоа е длабоко недемократски чин, што се случи во 2016. Благодарам. Ќе ве замолам да одиме да малку Добро вечер. Јас сум Мејрем, студентка на правен факултет при Универзитетот на Југоисточна Европа. Јас имам две прашања. Првата е, имајќи во предвид дека вие сте професор по меѓународно право, сакав да ве прашам за меѓународна политика. Меѓународна политика, да. Сакав да ве прашам за Маригона Марку. Што мислите за тоа? Маригона Марку, амбасадорка во САД на Македонија. Што мислите за нејзината работа и дали сте во контакт со неја? Да, за жал имам само слушано, се уште не сум бил таму, сум слушал дека е професионална во извршувањето на своите задачи, меѓутоа немам поблизок и почест контакт не сум имал до сега со неја. Јас се надам дека ќе биде. Здравје Боже, знаете кога можам прв пат да бидам во Вашингтон DC? Че збориме за амбасадата во Америка, не во Њујорк, при мисијата во Обединените нации. Здравје Боже, ако иде све окей со шпанската ратификација, тамо треба да се депонира нашиот договор, баш кај што ќе креаме знаме во Брисел, меѓутоа и во Вашингтон треба да се депонира договорот, тамо кај што е базичниот договор 49-та, па со Господ напред можеби тогаш ќе се видиме инаку. Инаку ако ме прашувате за амбасадорите кои ќе бидат следни, можеби за тоа некој сака да праша или ти или се едно гостиве. Мислам дека имаш и други прашања за тоа што ми не јавија студентите. Добро, ако е така, значи имам одговор, може да одговорам на друго. Во ова прашање има уште еден дел во однос на економијата нешто. Колку му чини на економијата на Република Северна Македонија бројот на амбасадите? И дали мислите да го намалувате овој број и тоа тие средства да се инвестираат во економија за да имаме развој? Па, да ви кажам, имаше една функционална анализа која ја побарав уште кога дојдов на функција во мај, која изработи Министерството за надворешни работи и побарав да видам кои се продуктивни и кои не се продуктивни од тој аспект. Тука имам неколку критериуми да не ве замарам се, значи економски, трговски врски, диаспора, по билатерална реципрочна основа, дали тие имаат кај нас амбасада, па и ние да имаме, и се разбира стратешки битните држави, и имаше предлог од нивна страна за затварање на 5 до 7 амбасади од тој документ. Дел од дипломатскиот персонал вративме од некои далечни дестинации за да ги засилиме овие што се тука европските и приоритетните, меѓутоа за жал не отидовме подалеку од тоа. Јас се надам дека наредниот период тоа ќе го направиме. Македонија има околу 50 дипломатско-конзуларни представништва и Словенија има слична бројка на ДКП-а во светот. Разликата е што тие имаат многу повеќе пари и тие имаат многу повеќе дипломати, таму имаат повеќе ресурси за да ги заштитуваат своите национални и државни интереси. Значи, во тој дел ние не сме прегломазни, меѓутоа се согласувам, не сме прегломазни, меѓутоа се согласувам дека треба да се некаде да се намали, за негде да се засили. Благодарам. Добро вечер, моето име е Антонио Несторовски, студент на Јустинијан I. А моето прашање е нешто поврзано со дипломатско-конзуларните
представништва, па би сакал да прашам, чекаме влез во НАТО, но немаме се уште амбасадор таму. И докаде е постапката за пополнување на амбасадите со амбасадор? Еве докаде е. Значи, постапката е ваква, да ја појаснам за генералната публика. Владата треба да ми достави писмен предлог мене со имиња и со дестинации. И ја понатаму треба да ги подпишувам указите ако се согласувам со тие предлози. Во меѓувреме треба да се заврши така наречениот hearing или преслушување на потенцијалните кандидати во Собраниската комисија за надворешна политика, парламентот. По моите последни информации, значи ја чекам документ, не сум добил уште од владата документ со имиња, по моите последни информации можно е тие консултации внатре во владата ми, сите тие коалициони партнери во кои главно се разбира Министерството за надворешни работи да се сосема на својот крај. Постои најава, меѓутоа бидејќи не е до мене, туку е до нив, постои најава дека по враќањето на нашата делегација од Брисел дека таков документ може да биде продуциран и испратен до мене. Повелете. Здраво, јас сум Филип Стојковски, студент на правен факултет Јустинијан I. Имам прашање во однос со законот за употреба на јазиците. Венецијанската комисија има негативен извештај во врска со овој закон. Што би превземале вие во однос на законот и за извештајот на Венецијанска комисија? Гледај, да појасниме неколку работи, иако извештајот не е објавен, и јас не знам како е динамиката за објавување, со оглед дека идат избори кај нас, а тоа може да биде изборно прашање. За жал кај нас се е изборно прашање. Меѓутоа, од она што се знае, извадоци од тој извештај бе објавени јавно. Еве неколку работи за да разјасниме зашто е надлежна Венецијанската комисија, зашто не е. Ова твојата формулација е политичка, е генерална, дека има многу, дека е негативен извештајот. Меѓутоа, гледа во правна смисла што прави. Бидејќи имаше и такви толкувања на некои од нашите политички субјекти. Венецијанската комисија нема надлежност да утврдува дали некој закон е во склад со уставот наш. Таа обврска има само уставниот суд. Венецијанската комисија, само главна задача на Венецијанска комисија е да утврди дали некој законски проект е во склад со европските практики или не, се разбира, со најдобрите европски практики. И са една реченица во самиот вовед на тој документ за законот за јазици предизвика големи контроверзии овдека, бидејќи некој овде портумачија дека тоа оди преку нашиот устав. Не биле Венецијанската комисија тоа. Еве го делот. Венецијанската комисија вели дека стандардите за лингвистичките права на албанците кои им се дава со тој јазик, со тој закон, се извинувам, се над европските стандарди. И да ја завршам реченицата кај нив, вели и тоа е за пофалба. Не вели дека е против. Значи, констатира дека нашите јазични права се повисоки од највисоките европски стандарди, меѓутоа вели тоа не е за критика, не е за укинување, тоа е за пофалба. Друго е прашањето, и сега ќе дојдеме до практичната примена на тој закон овдека. Друго е прашањето дали ние имаме ресурси на сите нивоа, особено во судскиот систем, ресурси, пари, луѓе, за тоа практично да го примениме. Еве да ви кажам што може да се случи практично. Че ја не мислам дека извештајот на Венецијанска комисија значи законот не чини, кинете го, фрлете го. Не. Наша задача е сега да видиме, да видиме целосниот извештај интегрално. Наша задача како држава е сега за да го имплементираме тој закон, бидејќи гледате што може практично, сега ќе го поедноставам до долу, за да разбереме. Не дека некој не разбира, меѓутоа за да објаснам што е проблемот при евентуална имплементација. Во една судска постапка во Тетово сите се албанци. Адвокати, обвинители, една странка, друга странка, дактилографи, суди и судски совет се. Банален спор, за имот, за куќа, за било што. Семеен спор, не е битно што. Некој е незадоволен, све е на албански, така? Океј. Некој е незадоволен, оди на апелација во Скопје, кај што еден доминантен дел од судиите и сите други персоналот се македонци или со друга националност. Тоа треба се да се преведува. Сите судски, адвокатите ќе го бараат тоа. Сите судски записници треба да се преведуваат. Ќе речете не е проблем. Меѓутоа тоа ќе трае и едно од начелата на добрите европски суди, на Европскиот суд за човекови права е судење во разумен рок. Ако овие преводи за по-багателни случаи да речем, ако траат со години само преводите и месеци, самите странки ќе бидат засегнати и не ќе можат да ги реализираат своите права. Тоа е обврската која стои пред нас и тоа ќе кошта. Меѓутоа знаете како, и демократијата има цена.
Подобро е граѓаните од албанска националност да се чувствуваат фул со инклузија во општеството, отколку да бидат незадоволни. Али ова ја мислам дека ќе биде практичен проблем и нагаѓам, бидејќи не сум го видел извештајот интегрално, дека нивните забелешки се за неможноста за апликабилност, културно да кажам сега, апликабилност на тие делови од нашиот закон. Не во друго, не велиев што сте им дале толку права. Таква работа во демократијата нема, а и многу права сте им дале. Скрати им ги. Што во демократијата нема највисок стандард. Ја можам да имам повеќе права од тебе, зависно од која држава живеам, али тоа не е највисоко. Секој пат демократијата оди нагоре и нагоре и мене тоа не ме плаши. Мене ме плаши дали ќе можеме ние како држава тоа да го испратиме. Зборувам само и само за практичната имплементација, особено во судските постапки. Видите, кога рековте за преводот од албански на македонски ќе биде проблем, во Источна Македонија исто така ќе се преведе од македонски на албански, ако за тоа. Иначе само ме само иначе ми го избегнавте прашањето што би вие направиле сега, како вие ќе постапите? Ја, значи прво морам да го видам интегрално. Морам да го видам интегрално. Ако е вака, што би можеле вие како претседател да направите? Практично, знаете што, ја немам што тука да направам посебно. Гледај, ако би бил во влада, кај што би бил надлежен министер за не знам за едно, за друго или премиер, тие се задолжени за практична имплементација понатаму. Или да донесат подзаконски акт, или да донесат нов закон со кој полесно ќе биде имплементирано тоа све. Значи прво, мојот политички став е дека законот за јазици не ја руши Македонија. Законот тврдам. Жал ми е што немаме прилика да го повториме тоа. Ја земав збор, бев прв говорник на Комисијата за европски прашања кога беше во драфт законот за јазици. Парламентот бев пратеник. Само една теза да ви кажам од моето излагање тогаш. Набројав над 20 држави во светот кои се унитарни, не се федерации, кои имаат повеќе од еден официјален јазик на цела територија. Може да ќе ве запрепасти Израел, чиј однос кон арапското население не на окупираните територии, зборам за арапите кои живеат и во Ерусалим, внатре во европската држава. Значи, може не знаете, во Ерусалим има околу сличен процент на арапи во Ерусалим, колку што има албанци во Скопје, например, 20%. Значи, дали они им ги даваат тие права е друг муабет. Меѓутоа во уставот на државата Израел пишува дека и арапскиот е официјален јазик. И ги набројав и другите примери. Што е мојот заклучок? Ниедна држава не се распаднала затоа што им дала повеќе лингвистички права на некои од своите етнички заедници. И ова да ви кажам, ниедна анализа за распадот на Југославија. Слушам и такви муабети. Југославија, ниедна анализа не вели дека, бидејќи многу права имаа некој од народите во тогашна Југославија, затоа се растури државата. Од многу права не се растура државата. Особено не со давање лингвистички права. Зашто се распадна Југославија има друг сет на историски, национални причини, резони, па ако сакате некаде и економски, околу приходите кои ги генерира на своја територија некои од тогашните републики, не се распадна таа држава. Имаше 3 јазика официјални, меѓу кои македонскиот. Не се распадна зашто имаше 3 официјални јазици. Се распадна од други причини. Имаме едно подпрашање само на кратко ако може. Дали до вас стигне закон да го потпишете, кој што има европско знаменце, а од Европа нема регулатива или директива? Дали би го потпишале? Значи јас го сигурно знам зашто зборуваш. Ваков закон, че оставите што како направија политичарите со европско знаменце, затоа што јазичните политики во членките на Европската унија се разликуваат една од друга, да не се лажеме. Меѓутоа, јас бев еден од ние кој го бранеше тој концепт. Немам проблем никогаш со давање повеќе права на било која етничка заедница. Немам проблем. Значи, сега ова што ви го зборувам за јазикот. Како да направиме тоа и да види обичниот албанец, странка во некоја постапка, да види ќар. Иначе да го пишува само на хартија, да не го осетиш у живот, практичен живот. Значи, не, го подпишам, сигурно го подпишам за. Ако не е во склад со устав, се разбира дека ќе го вратам назад, имам суспензивно вето. Али овој закон не излегува надвор од тоа. Видите, амандманот 5 пишува. Освен македонскиот јазик и неговото крилично писмо, и оној јазик кој го зборуваат најмалку 20% е исто така службен јазик. Можеме да се расправаме до утре, ама тоа е уставот, тоа е рамковниот договор од 2001. Благодарам. Има уште некое прашање? Последно? За вечерва? Може уште нешто да прашам? Уште едно, ајде. Праше, зашто да не праше слободно? Не, во склоп на истото прашање, само дали имавме време. Ајде, блиц. Проверете, не мора блиц. То во извештајот поише беше критиката на тоа што се нарушува правниот систем затоа што е злоупотребено европското знаменце. Затоа ве прашав дали би го потпишале на тој начин со злоупотреба на европското знаменце. Ако е Знаеш зашто се користи европското знаменце? Заради брзината во донесувањето. Меѓутоа, европското знаменце не значи дека е лош квалитетот на содржината на законот. Разбираш?
Европското знаменце е да не ги помина сите фази, да биде побрзо, демека ова ни го бара Европа. Ја дозволувам дека тука се направени можни процедурални манипулации за побрзо да помине законот. Меѓутоа ја ви уверувам, прашете и други луѓе, не сум ја најголемиот експерт во оваа земја, дека содржината не ја спори ни извештајот на Венецијанската комисија, освен од аспект на апликабилноста. Дали тоа стварно може, инаку вели, таа реченица е неспорна, оди над европските стандарди законот во овој сегмент, меѓутоа вели тоа е за пофалба. Баш така стои. Благодарам. Други прашања немаме? Добро. Господин Педаровски, тоа е тоа. Помина нашиот час и половина. Веќе ви благодарам што бевте гостин во 24 отворено. И на студентите се разбира благодарност за тоа што беа активни со своите прашања. Почитувани гледачи, останете со програмата на телевизија 24, следува Дневникот.